Па добро втора утакмица од новата сезона од овој припремниот период. Нормално користиме за воигрување бидејќи екипа претрпе огромни измени што се однесува на играчкиот кадар. Двата тренери мислам дека направат целосна ротација за да ги промесите може комбинации кои што се однесува во одбрана и во напад. За разлика од вчерашната утакмица, мислам дека што се однесува до нападот, не бевме толку брзоплети, бевме малку поконкретни. Треба на многу работи да обрнеме внимание доста како и напад, така и одбрана, но мислам дека е некој ниво погоре и по-квалитетно што се однесува на вчерашниот надпревар. Има треба да се направи добра анализа за утре да се спремиме за утакмицата против Целје. Има и добри работи, има и лоши работи. Мислам дека ќе оди нашата форма во нагорна линија. Уште ги пробуваме сите комбинации. Јас лично сум задоволен. Се надам дека и целата екипа од денешниот резултат и од пружиното. Колку си задоволен од твојата форма? Нов тим, веројатно нови начини на подготовки, на играње. Се снаоѓаш ли во сето таа? Со играчите се одлично ме примија, исто така и тренерот. Се уште ги учам принципите, инструкциите и комбинаториките што се однесува на унападот и конкретните инструкции во одбрана, но голема благодарност до со играчите и стручниот штаб кои што нонстоп ми врнуваат максимално внимание за што подобро да се вклопам. И јас сакам да наистина да ги оправдам очекувањата, да целите кои што се воспоставени сакаме да ги постигнеме и само со работа можеме да го направиме токму тоа. Што ќе биде клучот за успех за утре против Целје? Целје како што и ја конкретно имав искуство пред неколку месеци играјќи против нив, исклучително брза екипа со брз центар, типичен скандинавски принцип на играње. Без разлика што и да се случи дали во напад и во одбрана, не се откажува нонстоп од брз центар, брза транзиција, брза трансформација и мислам дека ќе треба малце да обрнеме внимание на ротациите што се однесува во од напад во одбрана и обратно. Дали ќе порвам тренот некоја нова стратегија без измена да играме конкретно без измени, за можеме соодветно да парираме на нивната брза транзиција бидејќи тоа е клучот. И исто така во опозиционен напад они се многу карактеристични бидејќи играат цело време еден-еден и тоа се базира целата нивна игра бидејќи имаат играчи со помала конституција кои што на некоја страна име еден-еден игра на широк простор изолација не шут од надвор и тие се мислам некои според мене точки кои што треба да обрнеме внимание за да би имале позитивен резултат на утрешната утакмица. Благодариме.